Благодарам. Точно е 13 часот и 38 минути. Свикана седница за во 11 часот, подреден број 120, ја започнувате во 13:38. Значи 2 часа и 40 минути подоцна, а членот 74 од деловникот вели дека седница на собрание почнува со работа во закажаниот термин со присутните пратеници, додека ставот 4 од членот 68 вели седница на собрание се одржува во време од 11 до 18 часот со пауза од 1 час, ако председателот поинаку не одлучи. Значи, ние 2 часа и 40 минути чекаме да започне свиканата седница за од 11 часот, а за од 13 часот, редоследно на секој 10-20 минути, вчера, во 13:22 часот ни беа испратени СМС пораки од собранието дека ќе има продолжение на вкупно 8 седници. Значи, ние доцниме и со овие 8 кои што требаше првата да започне од 13 часот, за да денес од 11 часот и 49 минути, кога според закажаното требаше да биде започната оваа 120-та седница, примиме досега вкупно 7 СМС пораки, со нови предлози за кои што не знаеме дали некој од пратениците на мнозинството сега ќе ни ги предложи како дополна на дневен ред, па да не можат пратеници од опозицијата после тоа евентуално изгласување на нив да побараат да се тргнат од дневен ред, а меѓу нив можете да замислите се законот за додадена вред, за данок на додадена вредност, европско знаменце и скратена постапка, законот за данок на добивка, европско знаменце и скратена постапка, закон за данок на солидарност, европско знаменце и скратена постапка. За каков европски фронт говори ова владеачко мнозинство и за каков деловник и почитување на истиот и на неговата процедура. Не знам до каде мислите вака да терате, очигледно дека крајот ви се ближи, не можете да постигнете една нова седница да отворите, а веќе после неа за 2 часа сте испланирали да продолжат 8 други, за да го искористите присуството на кворумот кој што едва и го собравте, за да искористите да бидат тука луѓето за да гласат. Крајно неделовнички, некоректно, неколегијално, не само спрема колеги од опозиција, спрема вас, колеги од власта. 2 часа и 40 минути седите тука во собрание. Чекате да дојде некој поединец, некој велик човек, за да почне со работа ова собрание. Навистина апелирам до председателот, ова да не се повтори, да не се случува, ова е се, само не Европски фронт. Навистина крајно разочарувачки за ова владеачко